Што подразбирате под слобода на изразување, медиумска слобода и активизам? Па вака, слобода на изразување, едноставно, воопшто слободата е скапа играчка, за која што треба секој поединечно да се избори, првин да ја почувствува слободата во себе, па потоа да се бори за слободата на другиот. Така да, слободата бара жртва. Зависи од тоа колку си подготвен на се тоа, дали ќе се жртваш себе си, дали ќе ја жртваш професијата, и се движиме во тој круг. И од тука произлегува дали слободата на медиумите е клучна за слободни општества или обратно, иако за мене искрено слободни општества е некоја фикција, има демократски или помалку демократски општества, меѓутоа слободата во медиумите токму тоа е тоа кое што треба да придонесе до поголема демократизација на општествата. Така што зависи првин од себе. Колку ќе се ослободиш да се одважиш да го кажеш тоа како што треба, точно, вистинито, или ќе злоупотребиш професијата и ќе манипулираш со кажаното. Слободно изразување по дефиниција е едно, меѓутоа во медиумски контекст не значи се што ќе слушнеш дека се треба да го интерпретираш така како што слободно си го слушнал. Во новинарството постојат правила, а тоа значи дека треба да имаш барем неколку извори за да дојдеш до нешто, треба да имаш факти, а не слободна интерпретација или слободна перцепција како што во последно време се случува, како ти тоа го доживуваш. Каде тука е вклучен активизмот и улогата на активизмот? Активизмот, јас, ако мислите на медиумските организации кои што треба да ја изборат таа битка, е една димензија, и тоа мислам дека во Македонија не недостасува. Недостасува борба на новинарите, односно дефиницијата што е новинар во македонски контекст или ако сакате и пошироко. Едно е да работиш новинарство, друго е да си новинар во вистински смисол кој што работи за стандардите, и трето е да си натрапник во новинарството и да ја употребуваш, односно злоупотребуваш професијата. На кој начин може да се промовира или вие лично можете да и го промовирате, ги промовирате медиумските слободи и слободата на израз? Па, на кој начин? Една димензија е да сте обучен како професионалец, како новинар и да ги држите до стандардите, а сосема друга димензија е да имате простор каде што тоа ќе го интерпретирате, каде што ќе го кажете тоа што сте го подготвили како новинар. Така да, моето лично искуство во целиот мој новинарски живот е да се избориш сам за просторот. Таму каде што не ти даваат, таму каде што нема стандарди, да го напуштиш тој терен и да бараш простор каде што ќе можеш слободно и професионално да се изразиш. Јас сега како во позиција на директор на Македонската информативна агенција се трудам да ги ослободам, да го ослободам тој простор. И барам од новинарите единствено услов е да работат според стандардите, вестите да бидат проверени, да бидат брзи, да бидат точни. Ништо повеќе, ништо помалку. Сосема друга димензија е занаетот, дали ќе најдете вистинска тема, дали ќе најдете вистинска ексклузива, но и за едното и за другото услов е да биде проверено и точно. Дали некој што се соочиле со притисоци од политичките и бизнис центрите на моќ и како сте се справиле? Па во ова време, не време, барем до сега, ќе видиме како ќе биде тоа понатаму, не верувам дека постои воопшто новинар во Македонија кој што работел според новинарските стандарди кој што не бил соочен со притисоците. И тоа е веќе личен избор, како што го кажав во почетокот. Дали ќе се одважите да бидете професионалец или ќе бидете натрапникот во професијата кој што ќе ја злоупотребува и ќе се преиначи во рекет новинар, во бизнес новинар, поднаводници новинар, кој што ќе заработува од професијата. Така да, имало многу притисоци со оглед на мојата долга кариера, како сум се справувал, едноставно сум одбивал. Не сум прифаќал и затоа, да речеме, кога ќе врзете слободата, во некои поранешни времења цената била животот, сега цената не е животот, за среќа, но тука се отказите, тука е симнување од програма, тука е блокада на простор каде да работиш, така што меѓутоа се тоа поминува, ако сакаш да останеш доследен на новинарскиот збор. Можете да наведете некој пример? Па добро, веројатно, вие сте помлади и не знаете. Значи, јас 5 години бев надвор од професијата, токму поради тоа што не прифатив да бидам ничи слуга.
Јас се добив и на високата награда во новинарството Мито Хаджигов и Јасмин за емисијата која што 10 години ја работев. Таа емисија ми ја симна од програма, потоа ме симна од вести. Ми забранија да влегувам во куќата, добив отказ. Што повеќе да ви кажам? Останав, барав свој простор, каде ќе се изразам, на кој начин ќе го направам се тоа. И ве сега повторно се вратив на новинарска позиција, во која што можам да дозволам да го ослободам тој простор и да диктирам некакви стандарди, се разбира, заедно со новинарската заедница, медиумските организации и на тој начин да промовираме еден поинаков пристап кој што треба да не доведе до демократско општество. Ваши препораки како да ја одбраниме медиумската слобода? Па, она што е нужно, новинарите мора да бидат писмени. Мора да знаат дека слободата не е да кажеш што сакаш, туку да го кажеш тоа според новинарските стандарди. Мора да ја описмениме и публиката, да разликува што е фейк нјуз, а што е вистинска информација. Значи, тоа е еден процес во кој што мора сите да вложиме, секако. Обштеството, власта која што не треба да диктира тоа што сака да слушне, туку да има капацитети да издржи критика, и мора да издржи критика, затоа што ништо тоа не е идеално. Да се радуваат на грешките кога им укажуваме, не да не санкционираат. Така што тоа е еден долг процес во кој што мислам дека сега за сега имаме некаква поидовна позиција и дека ќе се бориме во таа насока, затоа што никој нема на тацна да ти даде бујрум повели работи.